Почитувани граѓани, СДСМ преку владата и институциите што ги предводи, продолжува да се грижи за стандардот на сите граѓани преку мерки за помош при справување со последиците од енергетската криза. За таа цел, во буџетот на Министерството за економија обезбедени се 200 милиони денари, односно околу 3,2 милиони евра. Продолжува финансиската подршка за домакинствата за субвенционирање на сметките за електрична енергија на најранливите категории на граѓани, за што предвидени се 60 милиони денари или околу 1 милион евра. Со оваа мерка од 600 до 800 денари месечно ќе се субвенционираат сметките за струја на домакинствата со ниски примања. Јавниот повик е веќе објавен на официјалната страница на Министерството за економија и сите домакинства кои што ги исполнуваат условите може да аплицираат до крајот на месец февруари. Минатата година преку оваа мерка беа субвенционирани 4379 домакинства и исплатени се вкупно 33 милиони денари. Оваа година мерката е проширена со други социјално ранливи категории на лица, како што се корисници на правото на надоместок заради попреченост, самохрани родители кои што не се евидентирани приматели на гарантирана минимална помош, како и корисници на правото на надомест за телесно оштетување. Оваа година продолжува и финансиската подршка за домакинствата за фотонапонски панели, сончеви, термални колекторски системи, како и замена на ПВЦ или алуминиумски прозорци. Со ваквите инвестиции во обновливи извори се овозможува граѓаните да ги задоволат потребите за струја, но и да имаат заштеда во време на криза. За овие три мерки вкупно се предвидени 70 милиони денари или 1,15 милиони евра. Почитувани, како одговорна партија, продолжуваме со реализација на мерки и политики кои обезбедуваат подршка и подобар животен стандард на граѓаните. Грижата за сите продолжува.